пукна, нели, една голема афера, една голема информација. Што се случува? Во моментов јавноста се соочува со повторување на информации за злоупотреба на агенциите за безбедност, односно по ревизија за работењето на Агенцијата за национална безбедност, директорот Бојан Христовски одржал брифинг со медиумите и со новинарите, на кое што соопштил дека биле до јавното обвинителство поднесени три поднесоци, три информации за злоупотреба за оперативни преземени мерки врз лидер на опозициска партија, односно лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски и раководството на ВМРО-ДПМНЕ во периодот од 2019 година до 2024 година. Што значи дека Агенцијата за национална безбедност била злоупотребена од страна на тогашното раководство, 2019-2024 година, не за да ја работи работата за што е основана, туку за да го следи и оперативно да го обработува лидерот на опозицијата и опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ.